Одражен 6-тиот состанок на кризен штаб за заштита и спасување на општини Кавадарци. Заклучци кои се донесени на денешниот кризен штаб се по вчерашните препораки на влада, по однос на промена на полицијскиот час и по однос на промена на викендот и на другите препораки. Подерен се задолжува општини Кавадарци да продолжи со мерките за дезинфекција, и тоа редовна дезинфекција на сите автомобили на трите влезови од градот. За време трајање на полицијскиот час дезинфекција ќе се врши од страна на представници на Кавдаречката противпожарна единица. Општина Кавадарци два пати неделно да врши дезинфекција на заедничките површини на колективно стамбени згради, влезови, скалечен простор, лифтови кои имаат повеќе од 8 стамбени единици, како и јавните институции. Општина Кавадарци да врши аеродезинфекција еднаш неделно или по потреба. Тоа се оние мерки кои ќе имаме предходно, ги продолжуваме и понатаки. Со оглед на полицијскиот час дека е од 16 до 05 од понеделник до петок и преку викендите е со 24-часовна забрана, кризниот штаб на општина Кавадарци денеска донесе одлука согласно владените мерки за онлайн работа и достава на продукти од маркети, онлайн достава на храна од ресторани и слично. Исто така тобака, како и такси превоз. Се повикуваат сите заинтересирани субјекти кои се претходно спомнати да аплицираат или да поднесат барање до општина Кавадарци најдоцна до петок во теконата оваа недела или на телефонските броеви 072 250 905, 071 324 208 и 071 245 050 да се пријават за нивната професионална дејност, да може кризниот штаб да ми издаде дозвола за онлайн продажба и движење во делот на полициска част за доставување на основни продукти или нарачки од нашите граѓани. По три, по препорака на влада, Обшта болница од Кавадарци се задолжува најдосна до петок, до 12 часа, да ни достави список кој ќе биде објавен на нашата веб страница и на нашите медиуми за дежурни аптеки и приватни здравствени институции на исте ќе бидат објавени на вебот на општина Кавадарци и на нашите медиуми. Ова е со цел село да можеме да го покриеме оној полициски час кој ќе биде од 16:05, да можат луѓето покомотно да сочувствуваат, посигурно да имаме комуникација со нив. Исто така јас би потенцирал, би кажал дека и нашиот телефонски број е бесплатен од кол центра 13300 и ем достапен на нашите граѓани 24/7, така да за било кој нејасноти и потреби во делот на дали за набавка на мирници, дали за дефекти при водоводна линија или ингеренција на општината, слободно може да не комуницираат како општина. Исто така би потенцирал, би кажал дека општина Кавадарци има вклучено 14 волонтери кои што од понеделник до петок обавуваат дејност на претходно пријавени изнамоштени, стари, попречени лица или лица што не може да си овршат, да си завршат нивната дејност, да ние во нивно име ја завршиме, односно испазариме на мирници, лекови и нивните потреби. Тоа исто така се пријавува на бројот 13300. Такси превозниците исто така ќе бидат објавени на нашата веб страница, а и на нивните портали кои што ги имаат и ги користат во делот на оние кои ќе работат за полициски час, за да може да користат нарачки од самите маркети или потреба за превоз на луѓе кои шо втора или трета смена на работа. Јас со се тоа што денеска го искомунициравме и дискутиравме со колегите од поширокиот состав, би сакал еден апел до нашите сограѓани да повикам на едно сплотување и едно спирување. Знам дека е тешко да се издржи во овој период сега од 16 часот до 05 да се биде во мирување. Меѓутоа овој период кој што доаѓа пред нас од недела 2, максимум 3, ќе биде најбитен да оваа пандемија не се прошире во нашата држава и во нашата општина. До сега како општина немаме нови позитивни случаеви, останавме на 2 позитивни случаеви, колку што ги имаме информациите од Министерството за здравство, тие се веќе излечени лица од општина Кавадарци, така да можеме да кажеме дека немаме ниту едно лице во моментот со активен коронавирус во општина Кавадарци. Препораките и мерките во делот на неизнаимување на јавни објекти, приватни викендици или станови на лица надвор од општина Кавадарци си важат, доколку
некој забележи или увиде дека имаме лица надвор од општина Каваци, без разлика од која општина се, и се тука сместени на било каков начин, би препорачувал тоа да се пријави на 192 или на 13300 како една препазлива мерка, па да можат нашите соодветни институции тоа го проверат. Се со единствена цел да не се донесеме нешто од надвор, него да останеме како што е сега ситуацијата со позитивна нула, да кажеме, да продолжиме во тој контекст.